пукани и музика. Прилеп го прослави 11 октомври, денот на восстанието против фашистите. Но година во цветињата во паркот на револуцијата се положија без бистите на борците, кои беа украдени пред неколку месеци. Обштината вети дека в година тие ќе бидат целосно обновени, за да не се заборави херојството на Прилеп. Прилеп многу дал жртви за време Втората светска војна и народни херој и поради тоа е прогласен за град херој. Меѓутоа и во најновиот конфликт 2000 и 2001 година, прилепчани со гордост велат дека празникот секоја година се дочекува се подостојно, но признаваат дека младите малку знаат за она што се случувало во НОП. Треба повеќе се запатени по кафичи, по вавора и за ова не ги интересира. Празникот се прославува достојно. Многу боет. Цел народ е изнесен. На ваквиот став е и ќерката на Методи Андоновченто, на чии споменик и денес се положи цвеќе. Според неа, дел од политичарите го користат само за маркетинг и го спомнуваат само за вакви празници. Доказ за тоа било што никоја партија во овие 17 години не сака да помогне во откривањето на личностите кои го монтираа процесот против Ченто. Таа вели, дел од нив кои гласаа Ченто да оди во затвор, се уште се живи и не сакаа тој многу да се експонира. Оние што беа директни актери во монтираниот судски процес, кој што врз база на тоа изградија добри кариери, тие и нивните деца, и кои што се плашат да не излези вистината. Правдата на некој начин се задоволи, се повлече судската пресуда, али никогаш не се докажа кој беше виновен за неговото. Некој се плашеше. Не бара нивно затворање, туку само посочување за да се докаже правдата. Нормално. Прво, мојот татко да си го завземат својато вистинско место во историјата и на некој начин не да ги прогонуваме, да ги посочиме виновниците. Во склоп на манифестацијата беше презентиран стратешкиот план за економски развој и инвестициона мапа на градот, која ќе им се нуди на сите странски инвеститори.